Оплавени подрумски простори и на куќи и зград, оштетен асфалт и автомобили остави зад себе не времето кое вчера го зафати Делчево. Општината на Седница прогласи природна непогода од поплави и град, а денеска продолжи и санирањето на штетите. Се испумпува водата од поплавените простори и се чистат наносите од песок и кал. Градоначалникот Горан Трајковски за Канал 5 вели дека сите екипи се на теренот синоќ и се очекува наскоро да се санираат големите штети и градот нормално да функционира. Претежно беа индивидуални домови, каде што беа подрумските простори поплавени. Домовите со водни пумпи се исчистени од она вода која што навлезе. Денес останува да се расчистат улиците од наносите на песок и на кал. И имаме, веќе ние имавме некои елементарни непогоди минатата година, предминатата со пожарот, така да ме организирани, знаеме на кој начин да делуваме и во најбрз можен рок да ја вратиме ситуацијата под контрол. Обилните врнежи проследени со град траеле повеќе од 1 час, а поголемиот дел од жителите синоќа останале и без електрична енергија. Од фотографии и видеоснимки објавени на социјалните мрежи може да се видат ужасите од силното невреме. Влога беше се лом. И одам тако не поплави. Еј, собата на там дека. Ама и това и подрумом и пани собите. Значи, цел спрат. Гледай колко е вода, пълно това беше. И одонат, от позади, се, пълно е вода. Под вода се нашли и голем број автомобили, а биле поплавени и подрумските простори и на Фондот за здравство. Градот ќе формира и комисија која ќе треба да ги процени штетите, а ќе се објави јавен повик за граѓани да пријават штети. Иако имаме изградено атмосферски канализации, да изјави со 3000, но таа атмосферска канализација не беше доволна за овие обилни дождови кои што се случија час и 5-10 минути со страшно јак интензитет кој што врна и атмосферскиот систем не можеше да ги собере тие води. Така што има настанати штети, но доправа ќе ги утврдуваме и ќе имаме комплетна слика за тоа. Најголеми штети има во населбите Пролети и Басарица, како и на улица Царево Селска и булевар Македонија, информираа од општина Делчево.